Се зголемуваат инвестициите во енергетскиот сектор, посебно во изградба на обновливи извори на енергија, фотоволтаични, сончеви и мали хидроелектрани во Република Македонија. За хидропотенцијалот на Македонија постојат повеќе истражувања, нотирани во разни документи кои говорат за можностите за изградба на 406 мини и мали хидроелектрани во земјата. На конференцијата организирана од компаниите Манасков и Технички Консалтинг учествуваа представници од ресорните министерства, Елем, регулаторната комисија за енергетика, професори и експерти кои одржаа предавања за полесно разјаснување на постапките за полесно решавање на прашањата поврзани со енергетиката. Малите хидроелектрични централи со моќност од 10 мегавати спаѓаат во групата на обновливи извори на енергија за кои постои соодветна поддршка и кои придонесуваат за намалување на емисиите на CO2 и немаат негативно влијание врз животната средина. Согласно определбите на владата на Република Македонија за реализација на проектот мали хидроелектрични централи и искористување на обновливите извори на енергија, Министерството за животна средина и просторно планирање, како надлежно за спроведување на постапките за доделување на концесија за користење на водата за таа намена, изработи физибилити студија за оправданоста на доделување на концесија за користење на вода за производство на електрична енергија со изградба на 80 мали хидроелектрични централи и врз основа на неа ги спроведе 6-тиот и 7-тиот тендер за реализација на ваквите енергетски објекти. Неопходно е да се обезбеди енергетска стабилност преку континуирано инвестирање во енергетските производствени капацитети, изградба на квалитетна дистрибутивна мрежа, подобрување на законската регулатива, унапредување на условите на пазарот на енергија. При реализација на проектите за развој на енергетскиот сектор, особено внимание е потребно да се посвети на заштита и унапредување на и зачувување на животната средина за сегашните и идните генерации, за што имаме денеска нели представник од Министерството за животна средина и просторно планирање, кои што навистина обрнуваат посебен акцент на овој дел. Агенцијата за странски инвестиции и промоција на извозот со максимална посветеност ќе продолжи и понатаму да ги обслужува сите заинтересирани домашни и странски инвеститори кои имаат интенција да го лоцираат, односно прошират својот бизнис во нашата земја. При тоа нудејќи навремена и професионална услуга во сите фази од инвестициониот циклус, овозможувајќи им да станат поконкурентни како на домашниот, така и на странските пазари. Во наредниот период, Министерството за животна средина и просторно планирање ќе започне постапка за изработка на дополнителна физибилити студија за нови локации за мали хидроцентрали, со што ќе се продолжи проектот мали хидроелектрани и искористување на обновливите извори на енергија.